Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Параноичниот Христијан Мицковски сака да не скара со целиот свет, со цела Европа. Тоа е истата реторика, истиот начин на однесување, како неговиот ментор и претходник Груевски. Дејствувајќи против Европската Унија и против НАТО, антиевропскиот политичар Мицковски сака да ја турне земјата во неизвесност и нова изолација од 11 години. Прво беше лагата за бугаризација и асимилација. Па кога се покажа дека е невистина, почна да зборува за бугарски диктат. Кога стана јасно дека нема никаков бугарски диктат, сега, за сопствениот неуспех, на Мицковски му се виновни Европа и светот. Ист како Никола Груевски. Мицковски едноставно има капацитети да создава само непријатели, па смета дека и сите така размислуваат. Затоа параноично зборува за светски заговори. Меѓутоа, тоа укажува само на неговите лични фрустрации, на неговата лична состојба, која што е далеку од реалноста. Македонија во овој период има огромна поддршка од меѓународната заедница, од Европската Унија и има пријатели како што никогаш досега немала. И тоа му е јасно секому, освен на Мицковски. СДСМ ќе се спротивстави на секоја деструкција и обид да се закочи европскиот пат на државата. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.